Прашањето за тоа каков ќе биде ставот на Македонија во однос на амбицијата на Косово да се зачлени во УНЕСКО е еден сегмент од неодамнешниот дипломатски спор меѓу Белград и Скопје, кој денеска се најде на маргините на регионалниот состанок во Драч. Македонија е помеѓу два огна по ова прашање, па за премиерот Зоран Заев веројатно како најбезбедна позиција е да се надева на нови и подобри околности во иднина. Морамо да гледамо напред, никако назад, ќер би то могло у неким земљама да доведе до нарушавања суседских и регионалних односа. Добри односи су интереси свих граѓана Балкана. Наводното офанзивно разузнавачко дејствување што предизвика напнатост во односите меѓу Белград и Скопје, српската премиерка Ана Брнабич денеска го нарече со други зборови. Работите што се случуваа овие денови, како што рече таа, разговарала со Заев и наишла на добро разбирање. Јас сум га позвала да посети Србију и договорили смо се да посети Србију у новембру и ту посету негову ќемо искористити за договор око заедничке седнице две владе. Поред тога разговарали смо и о подршци Македонија да седиште транспортне заеднице југоисточна Европе буде у Србији. Надам се да ќемо тоа завршити током следеќе недеље. Косово засега се воздржува од кандидатура за зачленување во УНЕСКО поради недовршена законска регулатива, како што соопштија властите во Приштина, но и поради потребата од дополнително лобирање за поддршка. Главниот проблем на релација Србија-Косово во контекст на членството во УНЕСКО се однесува на статусот на православните цркви на косовско тло, нивниот имот и ингеренциите врз него. Првиот обид на Приштина во 2015 година не и успеа, не доби доволно гласови од членките на УНЕСКО.